играчи, добар ден. Ракометно празнување во Битола и во целата држава. Спортската сала Младост врие како каза на Бога ми, има и зошто финале. Битолски Пелистер на само чекор до Европскиот престол во Челиндж Купот во решавачкиот двомеч против данскиот представник Скерн. По салата повеќе од 5000 гледачи, видни гости, атмосфера каква што само може да се посака за еден ваков спектакл. В недела во Данска ќе се знае и конечниот победник, но од особено значење она што ќе се случи овде и денеска на овој прв меч од финалето. Пелистер Скерн може би и решавачки резултат денеска, затоа за момците од Битола. Најубави желби, многу среќа, познавање на ракомето се разбира кој го имаат и се разбира со поддршката на оваа публика, се надеваме дека ќе остварат победа и разлика која ќе гарантира едно, колку што тоа може да биде спокојно патување в недела во Данска. Ги гледате ракометарите на Пелистер кои ги представува и официјалниот спикер, нема некои измени во однос на најавените состави кај Пелистер, Горбак и Ангелов на голманските позиции, и потоа со број 2 Златко Николовски, Златко Димитровски, Игор Николовски, Златко Мојсовски, Андреј Секулич, Макаловски, капитанот Поповски, Јоновски, Шундовски, Темелков, Златко Митков, Каледжиовски и со број 18 Наум Мојсовски. Имавме можност пред вклучувањето да ја видиме и да го проследиме и представувањето на екипата од Данска. Ова е поздрав за Наумче Мојсовски, кого секако во целата наша спортска јавност го памети по нај решавачки гол во регуларниот дел, во самиот финиш од надпреварот, реваншот преварот против Фредериксберг. А последниот поздрав упатен за Петар Ангелов, влече уште една повреда, меѓутоа огромно е тоа јуначко срце, човекот кој на два пати со своите одбрани на пеналите му овозможи на Пелистер да оди едно скалило погоре, така што благодарание и на него, се разбира како и на сите овие други 15-тина ракометари, и се разбира на оваа публика. Пелистер се наоѓа онаму каде што е во моментов. Денешниот натпревар, инаку ќе го водат двајца судии од Португалија, а моментално се представува службениот представник од Битола. Во секој случај, еден цел спектакл, еден циркус овде на почекото, како и што прилега спортската сала Младост, беше уште околу 16 часот исполнета до последно место. Ова се судиите Гулао и Макау од Португалија. Многу се слични, ке треба, имаме проблеми ние да ги распознаваме. Представник од ДХФ е Моше Херман од Израел. Додека траат формалностите околу почетокот на овај надпревар, да се подсетиме уште еднаш на онај шокантен влез на Пелистер во финалето, оне незаборавно полуфинале во особено тој реванш надпревар во Битола, кога беше анулирана предноста на данскиот Фредериксберг, и како едно вистинско чудо, ете се случи овај пласман овде, и мора да се сега битолчани оптимисти пред настапот и во финалето. А во салата гледате влегува министерот за внатрешни работи Љубе Восковски, поздравен од битолската публика, каде што очигледно има многу симпатизери. Впрочем, на овај надпревари многу видни гости, лица од јавниот, политичкиот, културниот живот. Видовме тука Јордан Плевнеш, тука беше и председателот на Фудбалскиот сојуз на Македонија Ламбе Арнаудов. Се разбира, еден ваков спектакл, едно ваково достигнување на ракометарите на Пелистер ги привлекува сите љубители на спортот кои сакаат да дадат своја поддршка и во овој решавачки меч.
кога може да се оствари и највисокиот клубски успех во историјата на македонскиот ракомет. Подсетуваме, Пелистер еднаш беше само на чекор од пласман во финалето 96-та година, кога за еден стив може би не успеа само да го совлада германскиот представник Лемго. Еве сега, откога е веќе во финалето, има одлична можност да одигра како што знае и умее, дури и повеќе од тоа, и со победата во двомечот против Кьерн, како што реков, да стави печат на една своја успешна ракометна историја, една традиција, таку ниса со една европска титула. За противникот на Пелистерци не треба многу да се зборува. Представник е на Данска, каде што знаеме како ракомет се игра. Во моментов е на четвртото место, меѓутоа јасно е дека припаѓа во врвот и на данскиот и на европскиот ракомет. Има пет репрезентативци на Данска во овој состав, ниту еден странец, а дел од играчите кои се во овој состав имаат куса печалба, главно во германските и во француските клубови. Расположението е прекрасно, ќе има Пелистер максимална подршка овде во салата Младост, и со оглед на тоа какви јуначки надпревари одигра битолските ракометари, можеме да очекуваме со сигурност дека ќе дадат се од себе, а тоа значи дека можеме да очекуваме и на крајот поволен резултат, иако ќе се решава овој двомеч по една недела во Скиерн, во Данска. Го очекуваме почетокот на надпреварот и им посакуваме на нашите ракометари сигурна рака, мудра игра и се разбира победа. Започна надпреварот, имаме и почетната петорка, Кире Поповски се разбира капитенот како организатор, Секулич на позиција на десен бек, Мојсовски на позиција на лев бек, Димитровски имаше тука удар од 9 метри. Димитровски, Темелков на крилните позиции и Каледжиовски на позиција на пивот, а Ангелов го започна овој меч. Напад на Мојсовски, има удар од 7 метри, дали има тука и нешто посериозно? Се бара интервенција на дежурниот лекар. Во секој случај, во првата минута, првиот напад на Пелистер завршува со удар од 7 метри, кој ќе биде изведувачот и дали ќе го отвори резултатот на овој надпревар, да видиме. Владимир Темелков. Добро е кога добро ќе се почне. 1:0 за Пелистер со голот на Темелков од пенал. Добро е кога успешно ќе се заврши првата акција. И сега да ги видиме и гостите. Со број 7 Клаус Хансен, со број 5 Гесин, со број 11 Јенсен, со број 9 Андерс Хансен. На крилната позиција, успешна акција на Клаус Хансен, негов прв гол, изравнете резултатот на 1:1. На голот е Јонас Дајнбул. Тоа е таа екипа која главно го носи товарот на играта на данскиот представник. Реков, пет репрезентативци, со број 4 го гледате Слот, кој го фаулира Димитровски, и тој е на листата на данските репрезентативци. Значи една искусна екипа со многу меѓународни надпревари и се разбира со амбиции исти какви што ги има и тимот на Пелистер. Одлична комбинација и Дајнбул одбрани, Каледжиовски беше во позиција на полу контра, фаулиран е Јестер Јенсен. Запремен нападот
на данците, да видиме сега во офанзивната постава, повторно Андерс Хансен. Треба да ги разликуваме, значи тоа е играчот со број 9, кој беше фаулиран од Димитровски, Андерс Хансен, и со број 7 на позиција на лево крило, Јестер Клаус Хансен, со број 7 на позиција на лево крило, со исто презиме што и често се случува кај скандинавските клубови во обстојно тие земји. Очигледно не се многу инвентивни во измислување на имиња. Со број 11 шутираше Јенсен, одлична одбрана на Петар Ангелов, негова прва одбрана, да видиме комбинација Кире Поповски и 2:1. Изворедна контра и жолт картон за еден од данските ракометари. Одлична комбинација, Кире Поповски, капитенот на Пелистерци, го постигнува првиот гол за себе, вториот за Пелистер, 2:1 е. Запрење на време, Гесинг. Крај голот заврши оваа топка на Гесинг, нема да има контранабат, туку мирна акција. Темелков. Добро е што запре на време, да се организира, треба една комплетна акција. Има фаул тука од Гесинг, токму од Кристијан Гесинг, жолт картон за него, Темелков беше фаулиран. Се враќа на теренот на нападачка офензивна постава на Пелистерци. Темелков оди сам и уште еднаш е фаулиран од Клаус Хансен. А сега еден мирен напад. Калајджиовски излегува, повторно е проигран. Не беше успешно проигрувањето помеѓу Поповски и Калајджиовски. Гесинг го води нападот на данците, комбинација. И добро е запрен на време Хенрик Слот. Еден од најдобрите стрелци кај данците, најефикасни играчи во челендж купот, се токму Слот, Гесинг и Хансен. Успешна комбинација и повторно уште еднаш Клаус Хансен. Го потенциравме како еден од најопасните играчи во данскиот тим. 2:2 е. 2:2 е. И се рекло се уште едно испитување на силите, на можностите, станува збор очигледно за јак противник. Меѓутоа и нашите мотиви се огромни. Поповски сега ја смирува играта и го организира овој напад. Темелков е во акција, Секулич до Калајджиовски гол. Изворедно проигрување на линијата од 6 метри. Христо Калајджиовски, негов прв гол и воство на Пелистерот, 3:2. Сајм ви представува Infocom, аудио и видео од 23 до 27 април. Infocom, аудио и видео од 2002. Слот и Хансен комбинираат на линијата од 9 метри. Дали треба да се интервенира, да се избрише паркетот? Не. Ќе продолжи играта, 3:2 во текот на 7-та минута. Димитровски го запре.
сакаше насила некако Мис Темелков да вие Јенсен. Фаул 9 е фаулиран Хансен, жолт картон за Игор Николовски, кој игра во дефанзивните по дефанзивната постава на Пелистерци. Со жолти картони за сега санкционираат португалските судии. Се она што се случува. Слот нагази на линијата, да, направи престап. И можност по прв пат. Прв гол за Мојсовски. Златната рака од полуфиналето на Мојсовски. Негов прв гол и воство на Пелистерот 4:2. И сега овој Казан почнува да врие. Се разбира да им помага на нашите ракометари колку што е можно да им се одмогне. Но на навивачки, спортски начин на гостите од Данска. Хансен се обидуваше и направи пробивање, очекуваше може би некако фаул. Темелков да видиме. Проигране повторно. Далечиовски и беше грубо запрен. Имаше влечење за врат, за нос и нормално 2 минути казна. Еве уште една штата ситуација. Тројца беа од тие киклопи покрај Ристо Каледжиовски. Нормално некој ќе оди натвор. Тоа е играчот со број 5, Кристијан Гесинг. Е, сега имаме 2 минути играч повеќе. Извонредна можност да се направи 3. Да се направат 3 разлика. Димитровски, Мојсовски, Поповски фаулиран и тој доби нешто по нос, по лице. Вистинска дзидина е оваа одбрана на данците. Се тоа луѓе од околу 2 метри. Да видиме Мојсовски, тој доби по нос, меѓутоа и беше сигурен. Браво за Наум Мојсовски. 5:2. Нека му ја мислат сега гостите. Застана нивната. Скопски сајм ви представува Infocom, аудио и видео од 23 до 27 април. Infocom, аудио и видео од 2002. Премногу рано за било што да се прогнозира, меѓутоа добар почеток на нашиот финалист. Да видиме како ќе играат, ќе играат помалку. Хансен и Хансен комбинираат слот сега. Имаат Берхолц е проигран и среќа за нас, може би малку интервенираше Ангелов и тој оди напред. Уште еднаш Мојсовски и уште еднаш гол. 3-1 подруго за Наум Мојсовски, 6:2. Уште еднаш таа ситуација, не размислува многу Наумче Мојсовски. Меѓутоа огромно, само доверба има по онај меч против Фредериксберг. Немоќен беше голманот Дајнбул. Првата топка ја фати и потоа шесудно подруго зад неговиот грб. Се уште смисли играч повеќе, уште 16 на секунди. Одзема топка Димитровски, имали можност за контра. Оди сам, да видиме. Се пробива и под фаул шутираше, меѓутоа е упати удар со помош на своите одбрамбени ракометари. Меѓутоа брани Ангелов на другата страна. Добри 10.5 минути. Втора одбрана за Ангелов. И сега се комплетираат екипите. Гесин се врати во игра и изненади сега Андерс Хансен со број 9, негов прв гол, намален резултатот на 6:3.
Oštra igra na početak od novi meč od gostite da vidime Popovski zaprenje 9 metri. Evo vidi, ušte je naš Popovski. Ušte je naš udar od 9 metri. Sekulić, Mojsovski. I pokraj gol, međutim, beše fauliran, ne beše sudjeno ništo. Malo Mojsovski, gledate Grč na njegovoto lice, ušte je naš ta situacija. Od dvajca igrači beše zapren se na devame deka, ne je ništo seriozno. Lučni od igrač, napravite 10 minuti, trikraten strelec. Ušte jedna šta situacija. 6:3, 12 minuti i 15 sekundi igra. Вжештена температура овде во салата Младост. Во Битола, реков, над 5000 љубители на ракометот. Многу видни гости. Сите оние кои посакаа да видат едно големо финале. А аплаузите му се упатени на Наумче Мојсовски. Не успеа во овој напад, меѓутоа постигна 3 гола од 3 овиди. Во првите 10 минути. Сега малку ќе се одмори на клупата да земе здив. И Коловски е во одбраната. А данците одат со истата постава. Одлично Димитровски. Ја пресече таа акција, да видиме сега още еднаш. Има ли гол? Да! А тој Јоновски, него прв гол, иако добива главно. Тренерот. Десен бек и сега опомена од португалските судии за Николовски и Јоновски и начинот на кој го штитат просторот на 6 метри, тоест како го запираат Берхолц, да видиме и успешен уште еднаш Клаус Хансен, најопасен до сега во данскиот тим. Левото крило Клаус Хансен, негов трет гол, намалено е водството на 7:4. Добро е што се враќа и Мојсовски во игра, го гледате најтесниот круг на стручниот штаб на Пелистерци, Макове и Стефановски. И требало да се задоволни од она што се случува до сега. Да видиме Поповски и Димитровски, изморена акција! Поповски Димитровски, прв гол за Златко Димитровски, 8:4. Многу има знаење во овој тим. И не е чудо што е резултатот 8:4 по само 15 минути игра. Мироп и Слот комбинираат и уште еднаш Димитровски извонреден, две украдени топки. Мојсовски и повторно фаулиран од Хансен. Да видиме, Секулич беше во позиција да се избори за некаков шут, меѓутоа силен е тој беден пред голот на Дајнбул. Ревам се со тоа, високи момчиња, силни во напон на силата. И затоа и радува овој резултат во првите 15-16 минути. Видиме Темелков, Мојсовски, Каладжиовски и гол. Негов втор гол и водство 9:4 се разбира.
Нилсен и Хергард мора да побарат тайм-аут по 15 минути и 26 секунди игра. 9-4, неочекувана висока предност за нашиот представник. Еден извореден почеток за финален надпревар. Дали помалку данците подлегнаа на атмосферата или... Битолчани играат на вистина добро, се едно во овој момент. Празнично пиво со празнична цена. А ти се затап. Ново од Пепси. Старата дволитарка ја заменија нови пакувања од литар и литар и половина. Новите амбалажи се полесни за носење и идеални за водруштво. Сега Пепси ви го нуди истиот прекрасен вкус во нови амбалажи. Пепси. Барај повеќе. Свртете нова страница во животот. Табак осигурување. Нов Моби Плус пакет со Алкател 310, интерфон хендсфри. Сега е лесно. Мобимак ги поврзува твоите светови. Цело време те чекам. Не може да се лутиш. Не е ова еден ден. Охлиди ти објаснам каде си. Кај се наоѓам? Со број 15, Матјасен е во игра и Берхолц негов прв гол. На позиција на пивот Хенрик Берхолц. Постигнува првиот гол, намалува на 9-5. Започнува 17-та минута, нова акција на битолчани. Мојсовски и брани конечно. Добро еден Јохан Јакобсен, кој го замени Дајнбул. Гесинг, Шлот, имаат некакви трансформации во играта данците, бараат некоја поизгледна комбинација, одлечен блок сега на Мојшовски. Хансен, Гесинг, изворедна позиција, си создаде самиот. Негов прв гол и намалено е сега водството на 9-6. Се соземаа малку по онај тајм-аут на Нилсен, данските ракометари. Е сега е ред на нас повторно да се одигра она препознатлива игра од првите 15-тина минути, кога беше сериозно разнишен овој противник. Поповски, Мојсовски, Секулич. Очигледно некоја комбинација на тројцата надворешни напаѓачи беше предвидена, не успеа тоа, потоа Поповски се обиде и ќе има удар од 9 метри. Уште еднаш Поповски и уште еднаш Брани Јакобсен. Гол на Хансен. 9-7 на брзина, 3 гола, 9-4, 9-7. Дали сега Макове ќе побара мала пауза или ќе дозволи тимот сам да се консолидира? Измена некоја не е планирана. Останува, значи, Секулич, еве го Каледжиоски и гол на Каледжиоски. Се враќа доброто расположение овде во салата, 10-7. Негов трет гол. Добро проигруваат Пелистерци на линијата од 6 метри. А Јоновски и Николовски во дефанзивната постава. Одлична комбинација на данците. Очигледно многу знае да игра и овој тим. Јеспер Јенсен, капитенот на тимот, го постигнува првиот гол. Тоа е 10-8.
Ivanovski. Kako tenk во одбраната на данците, меѓутоа со многу чувство, каде точно да се провне, да не направи пробивање, секогаш го наоѓа вистинскиот пат, негов четврти гол, 11-8, се стабилизира сега оваа разлика некако на тие 2-3 гола разлика. Матијасен, Слот, немаат идеја, Јенсен е тоа, Матијасен сега, Јесинг, од некаде, и дали ова гол, не се пак престап, да видиме има ли можност за контра штета. Малку таму Јенсен ја допре топката, доста да го изложи Димитровски, и сега нема ништо од тоа. Клаус Хансен, конечно и тој да сгреши, или поточно Ангелов да затвори колку што треба и да остане оваа разлика од 11-8. Се смирува сега. Играта имаше по два напади со трчање и на едната и на другата страна кои не беа реализирани, а сега да видиме Секулич, Поповски, простор за него и гол. Изворено заградува Секулич и Каледжиевски, се направи простор за Поповски. Ева таа ситуација од 7-8 метри, скок, шут, негов втор гол и 12-8. Од место беше тоа и Денис Матијасен, негов прв гол, неочекувано, без скок, од движење, 12-9. Не да, би тоа ни прекрасен ракомет по ова неделно попладне. Води нашиот представник со 12-9, меѓутоа јасно е дека и противникот е на вистина европска класа. А во моментот Виктор Горбах влегува на голот, 20-тина минути бранеше Ангелов, кој рековме не е уште фит. Ја нема санирано повредата. А Наум Мојсовски има свој ден, 13-9, како само создава позиција, може би за цела глава е помал од противничките ракометери, меѓутоа секогаш има простор за неговата топка. Најдобар стрелец е во досегашниот тек од надпреварот и повторно правиме разлика од 4 гола во тек 23-та минута. Гесинг и Хансен комбинираат. Матијасен и уште еднаш Димитровски. Дали ќе успее? Да. Браво за Златко Димитровски. Имаше таму еден незгоден судар. Уште еднаш Наумче Мојсовски. Ќе го запаметат Наум Мојсовски. Данските ракометари. А еве ги последиците од она борба до последен здив за таа топка. Ја гледаме репризата од 14-тиот гол на Пелистерци. 6 гола за Наум Мојсовски, а да видиме, би било нешто многу незгодно, непријатно за Пелистер, доколку најдобриот одровен играч Златко Димитровски е посериозно повреден. Тоа беше борба за една топка која ја пресече Димитровски, трета украдена топка беше тоа за него во првите 23 минути. Јасно е удар во коската, е таа ситуација. Се снајде најдобро и овде имало тоа лизгање. Јутоа јунаско срце е тоа, ќе продолжи Димитровски. Не се напушта така лесно ваков надпревар финале по било која цена. 14-9, 7 минути и 10 секунди до крајот, 5 гола разлика, значи по онај тајмаут кога се соземаа гостите, намалија на 2 од 5-2, еве сега повторно од 6-2, сега повторно 5 гола предност. Тие имаат топката, Гесинг,
Jensen, Jesink za Streke pokret bod. Горбах немаше потреба да интервенира, а и добро е што првата упатена топка кон неговиот гол не заврши во мрежата. Туку од надворешната страна останува 14:9. А 5000-ната публика како во транс. Максимална поддршка за ракометарите на Пелистер. Беше проигран Калиджиевски од Наум Мојсовски. Сега Гесинг. Јенсен постигна гол на чудесен начин. Тоа е капитенот на гостите, Јеспер Јенсен, еве таа ситуација. 14:10, кога изгледаше немногу изгледна неговата позиција. Манир на голем мајстор ја смести топката во голот на Горбах. 14:10, 5,5 минути до крајот на првиот дел. Сега Мојсовски како среден бек ја започнува акцијата за да се направи позиција за Поповски. Ќе свират ли нешто конечно португалските судии? Секулич, Мојсовски и брани Јакобсен. Искористи една топка, еден отпадок Златко Димитровски во вистински момент да се задржи оваа предност. Беше упорен Мојсовски тука. Го покри неговиот играч и четвртата топка што денеска ја украде Димитровски, ја претвора и во гол. Но се сега 15:10 за својот тим, 5 гола предност на 4,5 минути до крајот. Гесинг. Уште еднаш комбинација со Јеспер Јенсен. Веќе им го научи овој трик Мојсовски и Секулич, не поминаа овој пат. Јенсен, Матијасен, Гесинг, добра комбинација, Клаус Хансен и гол. Школска комбинација и четврти гол за Клаус Хансен. 15:11. Добар резултат е се уште тоа. И имаме пуши топката, напад за Пелистер. Се враќа нападачката постава. Поповски, Секулич, Темелков. Поповски и гол. Трет гол за капитенот Кире Поповски. 16:11. Се чини најдена е вистинската игра. Не од крилните позиции, токму ни средината. Инспирирани се нашите бекови. Тоа сето го поврзуваат и со Калиджиевски на линијата од 6 метри, некако е најтенка одбраната на данците токму тука. Да видим сега Матијасен и влезе таа топка. Шеснаесет спрема дванаесет. Втор гол за Денис Матијасен. Нов напад за Пелистер. Мојсовски како шило до Димитровски. Не се свири ништо тука. А може. И сега контра да видиме. Имавме стрека. Сега да видиме таа топка. Браво. Борба до последен здив. На живот и смрт се игра. Се борат и данците. Останува 16:12. Бјерк со број 3 биеше во штативата, а се лизна Темелков. Штета. Кога беше во позиција да излезе само од крилна позиција, се лизна Темелков. Нов напад
за данците. Јенсен. Што се случува таму сега? Берховски изведе удар од 9 метри. Матијасен го гледате, постигна 2 гола до сега. Иако не е човек од првата постава, од она почетна шестерка, сепак јасно е дека има добра клупа. Данскиот тим, видовме веќе 8-9 играчи продефинираа, сите знаат да играат ракомет. Гесинг, Јенсен, Матијасен. Гесинг ја пропусти топката, да видиме. Браво за Горбак и повторно сега шанса Слот е на позицијата. Удар од 9 метри. Жолт картон за Димитровски. Лавовски дел во одбранбените задачи, презема на себе. Да видиме сега, за Гесинг се прави блок. И браво, повторно брани Горбак. Има ли можност за контра? Не. Матијасен спаси сега штета. Гесинг Слот. Прв гол за него. 29 минути, 23 секунди. На Малија на 3 гола во оваа игра. Трчај и шутирај. Данските ракометари. И сега ќе има дури тајм-аут. Се чини дека наистина е силна екипа Скерно. Можеше Пелистер да има и повисока предност по овие 30 минути или поточно 29 минути и 33 секунди. На два пати, на три пати беше 5 разлика, а во оваа трчаница по финишот толку повеќе да се снајдат гостите. Како и да е, 3 гола разлика и има можност во последниот напад ете да се постигне уште еден гол. Што да се советува сега? Ништо, само се организира еден напад како што доликува, како што прилега, тоа ќе биде сосема доволен капитал пред паузата за вториот дел. Ќе очекуваме, значи, последните 27 секунди. Да видиме што ќе смислат. Пелистер се сега. Пенелков, Секулич, 18 секунди до крајот. Кирев Поповски има топката, дали оди сам? 13 секунди, треба веќе да се размислува за удар, 10 до крајот. Пенелков, дали ќе оди сам? Ништо од тоа, 9 метри, 4 секунди до крајот. Се обиде Пенелков, завршува првиот дел. Не беше доволно организиран овој последен напад, и утре добро. Останаа 3 гола предност и останаа 30 минути во второто полувреме. Добра игра на Пелистерци, јасно е, не идовме на еден многу силен противник кој доаѓа од Данска. Гледаме квалитетен ракомет и во крајна линија и резултат што ветува квалитетно второ полувреме и што ветува победа во првиот меч од финалето на Челиндж Купот, а тоа е, се чини, најважно во моментов. Ние ќе направиме сега она вообичаена пауза и со нови сили во нови спортски победи во второто полувреме. А токму полувремето, пак од овде од студиото, ќе го исполниме со една кратка рекапитулација на сите позначени спортски настани пред се на домашната сцена. Веќе знаете, прволигашите и второлигашите, нашите фудбалски екипи ги сменија термините, значи плейоф и плейаут над преварите во првата фудбалска лига беа одиграни вчера, додека денеска настапија второлигашите, па оттука предлагам да се подсетиме на резултатите, додека извештаите од вчерашните средби ќе можеме да ги видиме во продолжението на емисијата Спотов Дом.
добивам известување дека не сме подготвени, значи да ги види, да го видиме сето тоа на Кајрон, откако предлагам сепак еве. Значи четврто коло од плейофот, Слога и го Магна Цементарница 55-3:1, победа Работички Кометал 3:1, Беласица Герасуне Вардар 1:0. Еве како изгледа и плейоф табелата. Беласица Герасуне сега се издвои со 26 бода, 3 повеќе од Вардар, победа има 20. Колку и Слога и го Магнат на третото, односно четвртото место, Цементарница пета со 17, шести Работнички Кометал со 13 бодови, четврто коло во плей. Аутот, исто така во првата фудбалска лига, значи во борбата за обстанок, Македонија Ѓорче Петров Осогово 0-0, Силекс Пелистер 1-0, Куманово Напредок 3-1, Силекс 29, Напредок 25, Куманово 23, Вона сигурна зона, Пелистер 16, Осогово 15 и Македонија 13, докре Грчевито ќе се борат за обстанок. Одиме сега со резултатите од втората фудбалска лига. Средбите завршија предмалку, 27 коло, 11 октомври Турново 4-2, Борец Слога 2-0, Новаци Тиквеш 1-2, Македонија Брегалница 0:4, Југохром Јака 0-3, Саса Тетекс 2:1, Караорман Дрита 2-3, Кожув Алумина 0:0 и Охрид Башкими 2:1. На табелата води Тиквеш со 64 бодови, Брегалница е втора со 58, на третото место Башкими 55, главно тоа се екипите кои атакуваат на местата кои водат во најквалитетното друштво во првата фудбалска лига, кошарка, суперлига, борба за титулата, 9-то коло, Балкан Стил Куманово 65-79, Николферт Фершпет Работнички 84-76, МЗТ Скопје Жито Вардар 88-94. Еве и табелата, Фершпет Работнички натаму во водство со 50 бодови, Куманово на втората позиција 48, Николферт 45, Балкан Стил 42, МЗТ Скопје 39, а исто толку и Жито Вардар на последното место. Англиско првенство, 36-то коло, најголемиот дел од надпреварите, со исклучок на еден, одиграни вчера. Подсетуваме на резултатите. Болтон Тотенхем 1:1, Челзи Манчестер Юнайтед 0:3, Лидс Фулам 0:1, Лестер Астон Вила 2-2, Ливерпул Дерби 2-0, Мидлсброу Блекборн 1-3, Ньюкасл Чарлтон 3:0, Саутемптон Евертон 0:1, Вестхем Сандерленд 3:0 и сето ова како најава дека вечерва ќе го видиме и дуелот меѓу Арсенал и Ипсвич, току што заврши оваа средба, меѓутоа не го споменуваме резултатот, имајќи предвид дека ќе видиме комплетна магнетоскопска снимка. Еве како изгледа и поредокот во моментот без овој надпревар кој го најави што ќе го видиме ни со снимка. Значи води Ливерпул 74 бода пред Манчестер Юнайтед со бод помалку, трете Арсенал со 72, меѓутоа и два надпревара помалку. Ньюкасл на четвртото место 67, Челзи 61 на петта позиција и Лиц е шести со 60 бодови. И полека ги трошиме оние минути од полувремето, имајќи предвид дека имаме еден кус рекламен блок. Значи, уште еднаш за сите наши гледачи кои подосна се вклучуваат во емисијата Спортодром, накус информација за содржините кои ќе можеме да ги проследиме. Значи, ќе минеме на второто полувреме од дуелот меѓу Пелистер и Скирн. Три гола по првиот дел, се надеваме барем најмалку не уште толку за да се обезбеди солидна предност пред реваншот од финалето во Челлендж Купот. Веднаш по ракометниот надпревар од Битола одиме во Охрид, таму во 20 часот е закажан почетокот на финалниот надпревар од Кошаркарскиот куп на Македонија во женска конкуренција, дуел меѓу кошаркарките на Тиквеш и Профитнес, кои по петочните надпревари од полуфиналето обезбедија пласман во борба за пехарот на Кошаркарскиот сојуз. Веќе споменав снимка од надпреварот Арсенал Ипсвич. Во полувремето на кошарката ќе ги видиме и головите од прволигашките надпревари одиграни вчера, исто така и една репортажа од Балканскиот шампионат во мотокрос, додека пак програмата ќе завршиме со директниот пренос од NBA плейоф надпреварот меѓу Лейкерс и Портланд, закажен за 23:30 по македонско време. Значи, блок реклами, а потоа второ полувреме Пелистер Скиерн. Сигурна добивка, редовна исплата. Обложувалници на Лотарија на Македонија. Новата сечка хит во сите продажни места на Лотарија на Македонија. И не заборавај, главната премија изнесува 1 милион денари. Следи ги стрелките на среќата. Лотарија на Македонија.
добри вести од МТМ и Скопски сајм. Почитувани интернет јузери, МТМ и Скопски сајм ве покануваат да го посетите Infocom од 23 до 27 април 2002 година. Внимавајте, не пропуштајте да земете награден купон на влезот на сајмот и веднаш упатете се кон штандот на МТМ, хала број 3. Може би една од наградите ќе биде ваша. МТМ, не биди без врска. Седуваш ли доволно? Сети се. Нештата што ти значат доаѓаат во различни пакувања. Денес твојот мобилен оператор ти овозможува понуди и цени што одговараат на твоите потреби. Денес е твој ден. Мобила. Јас сум поинаков. Не сум како другите. Сите велат дека суштината на играта е да се даваат голови. Мојата работа е да ги одбранам. Да ја испружам раката во последниот момент. Пред стотици илјади навивачи во транс. Да не дозволам топката да влезе во мрежа. Нула на семафорот е најдобар резултат за мене. Но понекогаш се прашувам, какво е чувството да се даде гол? Животот е убав, со тебе е кога кога. Го одработивме првиот квартал од финалниот меч во Челиндж Купот, каде што битолски Пелистер се бори да го оствари најголемиот успех на македонскиот клубски ракомет против Скиерн од Данска по 30 минути игра. 16-13 во полувреме во кое нашиот представник на два пати имаше предност, на три пати поточно предност од 5 голови, за сето тоа да заврши на крајот со 3 гола разлика, предност која ветува добро второ полувреме, а според она што го видовме на теренот, како се расположени битолските ракометари, можеме да очекуваме победа и со изразена со поголем број голови, што ќе даде изгледни шанси, можности по една недела во Скиерн, во Данска, да се одбрани таа предност и битолскиот ракометен клуб да дојде на европскиот престол во Челиндж Купот, да го оствари, да повторам, најголемиот клубски успех на македонскиот ракомет. Противник и препрека за тоа е данскиот клуб Скиерн. Јасно, колектив составен од 5 репрезентативци, интернационалци во данскиот национален тим и од уште многу квалитетни ракометари кои очигледно знаат играат ракомет и кои исто така на домашен терен ќе видат една голема препрека, голема бариера за достигнување на посекуваната цел. То се оглед на тоа што се Пелистер преживеа и надмина во овие 4 квалификациони на превари за да дојде до ова финале, можеме да очекуваме дека битолските ракометари со јунацко срце, како што со право ги нарекуваме во последно време, успеат да го пребродат и ова скалило. Да се подсетиме само на нивниот пат најнапред против Казан од Русија, 23-22 на гости, 27-25 дома, потоа Париз Сен-Жермен, 33-30 во Париз, за овде во Битола со 29-26. Да се оди понатаму со одветен однос на голови, меѓутоа со повеќе постигнати нагости. Потоа во четврт финалето против Килкис, оне инфракнат превар, 27-22 во Битола, симетрично
и во Грција, во Кукуш, за на пенали. Пелистер да биде подобар, а она што се случуваше се уште не е свежо, осеќавањето против вториот дански представник, Фредерик Берг, најнапред 31-25 во Данска. Еден чудесен пресврт овде во финишот кој овозможи идентичен, симетричен резултат 31-25 и потоа со одраните на Ангелов. Да дојдеме сите заедно еве до ова финале овде во салата Младост во Битола во присуство на 5000 љубители на ракомето, тука се шкембарите, тука се битолчани, но и многу умина други дојдени од разни градови од Македонија да го проследат ова финале во почесната ложа и повеќе видни гости, личности од јавниот, политичкиот, културниот живот, а загрижено лице, лицето на Богдан Макове, го идоше тренерот на Пелистер во разговор со Моше Херман, делегатот од ЕХФ, а ова се ракометарите на Скен, реков веќе една импозантна дружина, барем по раст, по става, кога влегуваа овде, јасно е дека се сите близу 2 метри. Еќе одговорат португалските судии Антонио Гулао и Хозе Макау. Почетниот удар во вториот дел го имаат гостите, дали нешто се менува во нивниот тим. Ништо, слот со број 4, со 15, Матијасен, Јенсен како централен бек и организатор на игра. Име Матијасен, кој ќе биде проигран. Слот. Берхолц и одрана на Ангелов. Браво за Ангелов, не успеа Берхолц. Име сега Секулич. До Златко Димитровски требаше тоа да биде проигрување, но 9 метри. Не се менува ништо ни во нашиот состав, очигледно Макове и Стефановски не голема доверба имаат во ова. Шестрка во полето на бековските позиции. Капитенот Кире Поповски, Секулич и Мојсовски, кој беше во првиот дел и неуспешен со 6 постигнати голови, како кружен нападач Каледжиевски, а на крилните позиции Темелков и Димитровски. Првите 20 минути ги бранеше Ангелов, потоа Горбак и сега повторно Ангелов, кој се уште не е во целосно подготвен, уште јасно е дека влече повреда, меѓутоа ќе брани тој ако треба и со половина од тоа. Едине сега Секулич, Мојсовски. Нао, Мојсовски го проигра Калиджиовски, ево Мојсовски, нешто што данците не можеа да го решат во првиот дел. 6 голови постигна со еден неверојатно висок процент, сега Поповски бие штета. Одранили од голман и Мојсовски ја пресече оваа топка. Нема контра за нив, имали за нас, да видиме Димитровски. 2-1 подруга одбрани на Јакобсен. Контра сега за нив, слот и гол. 16-14. Еве уште една штава ситуација. Втор гол за Хенрик Слот. Е, сега е потребно публиката да даде поддршка, да се постави оној, онаа игра и оној ритам од првиот дел, кога, особено во првите 15 минути, Пелистер го мелеше својот противник. Мојсовски, да, Мојсовски продолжува. Браво за нам Мојсовски, негов седми гол. Не само што знае да игра, туку има и јунашко срце. Се сеќаваме на неговиот гол во последните секунди од мечот против Федериксберг и сега Секулич го изнесе од теренот. Играчот кој го чува е тоа Клаус Хансен. Гесинг и, Јенсен комбинираат, сега повторно Гесинг.
уште еднаш, по петти пат Димитровски, да видиме. Браво за Димитровски. Трет гол за Златко Димитровски. Пет украдени топки. Кој знае колка рейтинг би добил во НБА. Овој пат соло и ја заврши акцијата. Скопски сајм ви представува Infocom, аудио и видео од 23. до 27. април. Infocom, аудио и видео 2002. 18 према 14 по неполни 4 минути игра во вториот дел. Да видиме сега Јенсен. И се искраде Хансен, нема тука да има гол, има удар од 9 метри. Беше претходно свирено. Добро држеше таа одбранбена постава Поповски и Николовски. Повторно во игра Андрес Хансен. Да видиме сега Гесинг, малце се збунети гостите. Слот и нема гол. Преку голот Керик Слот. Опомена таму за Стефановски да биде далеку од линијата. А Димитровски очигледно чувствува последици од онај удар. Еден противнички играч во првиот дел, но затоа Гоце Макаловски е во игра, го заменува на левата позиција, на левата крилна позиција. Видиме сега Поповски, Темелков, Секулич се избори за ситуација и постигна ефектен гол, прв гол за Андреј Секулич во вистинско време 19-14. Повторно 5 гола предност. По време репрезентативе Сладанска го гледате на позиција на десен бек. Како влезе ова, меѓутоа не важи. Капитенот на данскиот тим Јеспер Јенсен влезе, претходно беше свирено. Сега е Гесинг во позиција и најопасниот нападјач Клаус Хансен. Создадува играч повеќе. Гостите намалуваат на 19 спрема пред 15 преку Клаус Хансен, кој го постигнува својот петти гол. Седма минута од вториот дел. Макаловски и Мојсовски и постигнува гол. И 20 спрема 15, 8 голови за Наум Мојсовски. Да му е алал. Ете, се чуди и Јакобсен како се што ќе шипне Мојсовски влегува во мрежата. Ќе видиме сега Слот, Гесинг, повторно кај Хансен. Најопасниот нападјач на гостите. Нешто е свирено, удар од 9 метри. Беше фаулиран Кристијан Гесинг. Репрезентативец со 15 настапи за данската национална селекција. Токму тој, меѓутоа Ангелов е тука, штета таа топка оди повторно кај гостите. Неуспешна акција. Овој пат погреши Клаус Хансен. Можност за контранапад или за некаква полуконтра. Да видиме Кесмир и Кире Поповски, затоа што е капитен, затоа што е наискусен и затоа што чувствува дека не треба да се бркаме сега со противниците. А го гледате Андерс Дал Нилсен со многу загрижено лице. Поповски, Секулич, Мојсовски, сега веќе со специјален чувар, меѓутоа се излече од прекратката на Мироп. Штета, малку непрецизен беше овој пат. Еве го Мироп повторно во игра. Јесин. Јенсен. Мироп, Слот.
i Klaus Hansen. Broj 3 je Bjerk na pozicija na pivot, međutom samo privremeno je da se vraća Berholz u igra. I Popovski. Jedna čilična pregradka. Da vidimo svega. I nis naši od blok. Kristijan Gjesing postignuo svoj od vtor gol. Bi rekao samo vtor gol. 20-16. Беше маркиран Ангелов, не можеше да види откъде ќе дойде той проектил. Е, сега Поповски можеше да ги заменя позициите. Предпоставам дека некоја и уиграна комбинација ќе се одржи овде на отворена сцена. Да видиме Мојсовски. Груб фаул. Кире Поповски е фаулиран. А не е само Кире Поповски, туку и Калайджиевски е на паркетот. Велам, ова е навистина една тврдина пред данскиот голман. Типични викинзи, ви рекол, одблизу 2 метра, но и тоа одлично се борат нашите момци. И успешно продиреат, барем до сега, ето е ни стој беден, 20-16. Резултатот, а и на Тискерни. Децата растат брзо и безбедно. Гремекс, Скопје. Тискерни е една од редките екипи, годинава единствена, која во европските клубови се до овде до финалето, нема пораз. Најнапред Скопски Металург во второто коло беше противник. Двата меча се одиграа во Данска, 34-21 и 33-25. Потоа Аргуас од Португалија, исто така две победи. Единствениот нерешен резултат против Шахтјор. И потоа победа се разбира. 9 метри, добро е што се избори за ова нападот на Пелистер. Паламано, Рубеира од Италија, две победи против Иври, две победи во полуфиналето. И еве сега тука на Мегдан на Пелистер, да видиме Мојсовски. Не беше ништо свирено. И контра, чиста позиција за Клаус Хансен. Негов шести гол. Јасно е дека е тоа најопасниот нападач во данскиот тим. 20-17 по 10 минути игра во вториот дел. Клаус Хансен. Шест гола веќе. Еден искусен 28 годишен играч. Еве ја и службената маса. Нов напад за Витолчани. Сега треба да се издржи со оглед на тоа дека со многу мал фонд на играчи настапува на паркетот Макови. Значи истини овие играчи и сега не беше ова потребно. Помина со лесно овде Мојсовски. Го фаулира Гесинг. Меѓутоа, ете, данците се задоволни со оглед на тоа што е 20-17 и топката е за нив. Сега неколку летечки измени во нивниот тим, малку советување, демек им се пие вода, консултации со тренерот. Слот, сега Гесинг на позиција на десенбек, Јенсен во средината. И ова ќе биде некоја комбинација. Да. Сакаа да ги збунат и успеа во тоа. Мироп
кој иначе ја има позицијата десен бек, играше на позиција лев бек, а тоа беше комбинација за тој. Скопски сајм ви представува Infocom, аудио и видео од 23 до 27 април. Infocom, аудио и видео 2002. Постигна гол, значи, и сега е 20-18. Оваа помалку летаргична игра на Пелистрци, крајно е време да прекине, остануваат уште 18 минути, да се исцедат последните атоми на енергија, на сила од секој од играчите. И уште еднаш од блокот, од Гесинг, лесна топка за Јакобсен. Пад во играта на битолските ракометари од 20-15, 9-3-0 за гостите и топка за нив. Криза играчка и резултатска во овие последни 5-6 минути. Поповски го фаулира Јенсен. И добро е што се сплеткаа малку овде напаѓачите од Керн, да видиме Поповски. Конечно, добро е што ја прекинува капитенот оваа лоша серија на неговиот тим, 21-18. Една контра, не се изгуби воопшто време, а еден гол повеќе во вкупниот скор за нашиот тим. Сега се прави она одбранбена постава. Ацо Јоновски е во игра и Игор Николовски, кои денеска имаат дефанзивни задачи. А Нилсен смета дека со овој распоред на играчите го нашол вистинскиот клуч за одбраната на Пелистер. Значи, Чекори направи Гесин, да, мора да му се одземе таа топка. Гесин, кој играше на позиција на левбек, сега е на позиција на десенбек и претурани се малку минути позиции. Меѓутоа се стабилизира играта на Пелистер, еве 14-та минута од вториот дел во тек. Поповски сам, само 9 метри. Не помина покрај Миро Пик, Јесин, Кире Поповски, капитенот на Пелистер, 27-годишен репрезентативец на Македонија. Еве го уште еднаш. Уште еднаш свира на 9 метри, дојде во една немногу изгледна позиција и сега пара мала пауза за себе. Почувствува некои тегови во ногата, се чини во раката. Јоновски е тој што ќе го замени. Макаловски сега комбинира со Јоновски, да видиме. Па како е овој запад? Дали слабо гледаат португалските суди? Беше и за дрес и за око држен, еве го гледате ова. Од позицијата од 6 метри, па внатре од 2, па од 1. Продолжува играта во секој случај. И мора да има пенал овде, да, сигурно. Слот беше многу внатре, Хенрик Слот, кога го фаулираше Златко Димитровски. Еве таа ситуација, гледате цел метар. И сега се раслечи и голманот Јакобсен. Да видиме кој ќе биде, Гоце Макаловски. И гол. Прв гол за Гоце Макаловски, 22-18. Тоа се тие 3, 4, 5 голови, два понекогаш. Меѓутоа тука се движи таа разлика. Прв гол за Макаловски и повторно 4 гола предност. Матјасен се враќа во игра, прв пат во вториот дел. По првото полувреме постигна 2 гола. Пробивање или не, сепак удар од 9 метри. Одличен Димитровски во одбраната, 5 украдени топки и безброј запрени противнички напади. Две минути, да.
Отиде не са кајки, меѓутоа на главата на Берхолц. Ацо Јоновски. И тоа е прво исклучување за Пелистрци, дури во второто полувреме. Интересно, две минути казна и за данците, што значи без оглед на изморената важност на овој надпревар, мотивите кај двете екипи, еден неверојатно фер надпревар со само едно исклучување на двете страни, а еве веќе помина три четвртини од овој прв финален меч. Во тек е 16-тата минута на второто полувреме. И сега Свирежи добива тренерот на гостите Нилсен, кој дојде тука нешто да коментира. Сега треба да се издржат овие две минути играч помалку. Гесинг, Матјасен и Биелошо, добро за нас. Што се случува? Се повреди се чини. Дали имаше тука контакт или не? Судиите не свиреа ништо. Еве уште една штаа ситуација, да видиме. Матјасен може би имало контакт, меѓутоа откако го упати ударот. Денис Матјасен, 20 годишен, еден од изданоците на ракометната школа на Скиерн, како главно сите играчи се од тој западен дански регион, значи доаѓаат или од Архус, или од Алтит Скиерн, другиот клуб. Единствено е Берхолц, еден од Фредериција, тим кој има седиште во главниот град на Данска, Копенхаген. Продолжува играта, 20-18. Топка за нашите ракометари, но и казна за Јоновски, уште една минута и 35 секунди. Да видиме сега Секулич. Фаулирање. Уште малку ќе се пимпла таа топка. А Гесинг без потреба потрча. Да видиме Секулич. Има ли фаул? Да, да. Да, две минути, да. Мора да биде судено нешто. Тоа беше Хенрик Слот. Сосема исправно. Додека беше во скок, Макаловски го турна. А тоа се казнува со две минути. Еве уште една штаа ситуација. Гледате се, подмести, можеше да настрада нашиот ракометар. Тоа го приметија португалските суди. Две минути за Слот. Сега значи пата-пата картите. Меѓутоа Гесинг украдена топка. Да видиме. Браво за Ангелов. И сега треба да се смири играта или поточно да се прекине во тој налет на гостинските играчи, некој остана да лежи таму. Еве таа ситуација. Четвртата одбрана за Ангелов. А тоа е Кире Поповски се чини. Има нешто во овој контакт. Дали доби од противничкиот ракометар, без намера се разбира, но и тоа удар во плексус, па е издишан, но треба да се соземе. Во секој случај, 22-18, 17-та минута од второто полувреме. Останува некако таа разлика од 3 до 4 гола на страната на Пелистерци. И да видиме сега, да остане капитенот во игра. Одбрани Ангелов. 49 секунди казна уште за Јоновски. И минута и пол казна за Слот. Значи, играме со играч повеќе. А еве, освежување сега во тимот на Пелистерци, Владко Мојсов. Да видиме, многу има желба да
постигне веднаш по своето влегување гол. Се бранат данците, а овој спорт е таков што многу често ете има контакт. Нема никаква намера, нема груба игра, меѓутоа контактите во ракометот се такви што честопати потребна е интервенција од медицинските лица, а како по правило на секоја интервенција на лекарот на Скерн и главниот тренер Андерс Далмилсен се наоѓа во теренот, го користи секој момент да даде некоја сугестија да ги насочи своите ракометари. Се чини дека беше малку изгубен во првото полувреме, ве сега малку како да се созема. Ја постави играта, го гледаме вистинскиот тим во првиот дел, повеќе со некои индивидуални потези покажува ракометарите од Данска дека се врвни познавачи на оваа игра, а сега е веќе нешто сосема друго. Гледаме и квалитетни акции, изработени акции и богат репертуар и на проигрувања и на удари. Кој е тој што има проблеми со носот?